Приказни за времето. Прва приказна. Што би било да нема часовници? Колку големо значење имаат во нашиот живот тие две мали стрелки што се вртат во круг. Би се рекло без каква и да е смисла. Да предположиме дека утре во целиот свет ќе се расипат сите часовници. Каков страшен хаос би настанал поради тоа? На железниците би се случувале многу судари зашто без ред во возењето не може да се управува со движењето на возовите. А редот на возењето не може да се замисли без часовник. На морето би заталкале бродови, бидејќи без часовник ниеден капетан не може да го определи местото каде се наоѓа неговиот брод. Во фабриките не би можело да се работи, зашто машините работат по точен пропис. Изработените делови се движат во непрекинат тек од машина до машина, од работник до работник. Целата фабрика работи како една огромна машина што се состои од стотина мали машини. И со сите овие големи и силни мешани машини, командува малата машинка што се носи во џебот или на раката – часовникот. Ако тој застане, веднаш настанува збрка. Едни машини ќе застанат, други пак ќе отидат премногу напред и за кратко време целата огромна фабричка машина ќе се растрои и ќе запре. А во училиштето? Наставникот под математика, занесен во својот предмет, ќе ве задржи во класот не 40, туку 140 минути, додека не ви застане мозокот. Ако ви падне на ум навечер да одите во театар, ќе дојдете премногу рано и пред неосветлената зграда ќе најдете и други луѓе во иста невола. Или обратно, ќе се појавите само за да уживате во гледањето на публиката која се турка пред гардеробата. Но да предположиме дека сте решиле да останете вечерта дома и дека сте повикале гости. Чекате, ви се чини, час, 2, 3. Чајот веќе одамна се оладил, а очите ви се затвораат. Најпосле одите да спиете, наполно убедени дека гостите нема да дојдат. Во полноќ никој не оди во посета. Но по неколку минути ве разбудува очајното звонење и тропање на вратата. Тоа се вашите гости. По нивно мислење сега е 10 часот, не повеќе. Би можело уште многу да се раскажува и весело и тажно за она што би било да нема часовници. Сепак, навистина, некогаш немало часовници. Никакви, ни со пружини, ни со тегови. Меѓутоа, луѓето не можеле да живеат без определување на времето и некако го мереле. И со што го мереле? Јас сум уверен дека пред да пристапите кон читањето на оваа приказна, ги разгледавте сите слики, од првата до последната. Така работиме сите ние, за да разбереме при првото запознавање со книгата дали е таа интересна. Не знам што ќе мислите за самите приказни, но сликите мораа прилично да ве изненадат. И навистина ќе се прашате. Каков е тој куп од предмети што на прв поглед немаат ништо заедничко меѓу себе и што се собрани исто така случајно како и предметите во старинаница? На една страна бастун од индиски брамин со некакви старински букви. На другата страна од времето позеленато бронзено звонче со релјефи од цветци. И ете и некаква стара книга со копци. Подврската е изработена од дебела кожа, какви што денеска не се прават. Издупчена на повеќе места како со шајка. Тоа е дело на глувци кои одамна веќе ги нема на светов. Понатаму маслена светилка што не личи на денешта магазиена ламба. На неа нема ни стакло, ни фитил. Фитилот, изработен од трска, чади и ги покриват зидовите со пајажина од црни саги. До неа кинеско предметче во вид на чун со глава на змев. Восочна свеќа поделена на 24 тесни делови. 2 амора во подножјето на столбот, едниот плаче, а другиот покажува со стапче на нешто што е насликано на столбот. И на крајот, среде целиот овој стар куп што уште одамна не го допрела човечка рака, петел. Вистински жив петел што тропа со крилја и креска. Кукурику! Што значи се ова?
Ламбата, змеевот, стапот, книгата, свеќата, сето тоа се часовници што на луѓето им го покажуваат времето, кога уште немало висински часовници со пружина и тек. Историјата на еден калугер. Таинствените слики нацртени во оваа книга сигурно ви станаа помалку загадочни по ваквото објаснување. Стапот, книгата, ламбата, зарем се тоа часовници? Во тоа е и работата што времето може да се мери на милион разни начини. Се што трае определено време може да биде мерка за време, како што се што има должина може да биде мерка за должина. За да ја прочитате оваа страница потребно ви е известно време. Значи времето би можело да се измери со бројот на прочитаните страници. Вие би можеле, например, да кажете дека одите да спиете во 23-та страница и дека вашиот брат влегол во собата пред 2 страници. Ете и објаснение на една од загадочните слики. Дебелата книга, чија подврска ја изгризале глувци, е псалтирот што му припагел на братот Августин, калугер од бенедиктинскиот ред. Овој калугер во својот манастир бил клисар. Секоја ноќ во 3 часот по полноќ со звонење тој морал да ја разбудува братијата на утринска молитва. Но како ќе знаеш колку е часот кога немаш часовник? А ова се случувало пред 1000 години, кога немало ни джебни часовници, ни часовници за намаза, ни часовници за кули, ни рачни часовници. Братот Августин времето го мерал просто. Навечер ќе почнал да ги чита своите псалми и кога ќе дојдел до зборовите на началникот од хорот на Идифумов, псалм Асофов, веднаш ќе отрчал на камбанаријата. Еднаш тој сгрешил и заспал над книгата, а кога се разбудил сонцето веќе било горе на небото. Од настојникот отец Дезидер тој тоа го добил своето. Јасно е дека книгата не е точен часовник. Вие читате, например, околу 20 страници на час, а некој за истото време не може да прочита ни 2. Кај нас ќе биде едно време, а кај него друго. А потребно е кај сите да биде исто времето. Ете зошто од милион разни начини за мерење на времето само мал број се добри. Часовник на небо. Приказната за калугерот Августин уште не е завршена. Незгодата е во тоа што при чукањето на неговата камбана станувале не само калугерите, туку и жителите на градчето близу кое се наоѓал манастирот. Тоа утро ткајачите, бојаджиите, трговците на платно, продавочите на петлици и четки и чевларите што живееле близу до манастирот не ја дочекале камбаната. Бидејќи се разбудиле од светлите сончеви зраци, одпрви некои помислиле дека настанало чудо, дека сонцето излегло среде ноќ. Но кога дошле на себе, сватиле дека на сонцето можат повеќе да му веруваат отколку на братот Августин. Бидејќи сонцето не пие вино, а братот Августин во тоа е грешен. Не само тогаш, туку во сите времиња луѓето сметале дека сонцето е најдобар часовник. Уште многу порано, кога денот бил поделен на 12 часови, луѓето го определувале времето според сонце. Ние дури и денеска, наместо да речеме во толку и толку часот, велиме кога ќе се раздени, на пладне, тоест кога сонцето е во зенитот, или на зајди сонце, во мугрите и така натаму. Некогаш, кога уште немало градови и фабрики, луѓето не чувствувале голема потреба од точното мерење на времето. Но кога овде-онде никнале градови, се зашерениле панаѓори, зачукале чекани во занајчиските работилници, се развлекле потопатиштата трговски каравани, небесниот часовник станал за луѓето неточен. Всушност, дали е можно барем донекаде точно да се измори од око патот што го поминува сонцето од своето излегување? А како може поточно да се измери тој пат? Најпросто би било да го измериме со чекор, како што тоа луѓето навикнале да го прават на земјата. Во она време чекорот бил исто толкова мерка за должина, колку што е денеска метарот. Но небото не е земја, на него не можеш да се искачиш.
За среќа, на светот има луѓе што го направиле она што на другите им изгледало невозможно. Како што во наше време луѓето научија да летаат во воздух, да пливаат во вода, да зборуваат кога се наоѓаат во два различни града, така луѓето во старо време решиле една нерешлива загадка. Научиле да го мерат времето со чекори. Како го мереле луѓето времето со чекори? Во една комедија што пред 2300 години ја напишал грчкиот писател Аристофан, постои вакво место. Атинјанката Праксагора му вели на својот маж Блеперис: кога сенката ќе биде долга 10 чекори, намачкај се со мириси и дојди на вечера. Треба да се спомене дека во тоа време луѓето се грижеле за својата тоалета на необичен начин. Наместо да ја мијат нечистотијата од телото, тие ја замачкувале со секакви миризби, со маст и масло, само за да не се гледа нечистотијата и добро да мирисаат. Но проблемот не е во тоа. Што значи изразот сенка од 10 чекори? Како што изгледа, недалеко од куќата во која живеела Праксагора и Блепирос имало некаков столб или споменик. Кога денот бил сончев, а во Грција речиси сите денови се сончеви, споменикот фрлал сенка. За да разберат колку е часот, минувачите ја мереле сенката со чекори. Наутро сенката била подолга, напладне сосем куса, а предвечер одново се издолжувала. Ете ви одговор на прашањето како луѓето го мереле времето со чекори. Како и секогаш, реченијето изгледа толку просто колку што загадката изгледаше сложена. Мајсторијата на индискиот факир. Столбот што служел како часовник се викал гномон. Се разбира, гномонот бил многу незгоден часовник. Не само затоа што покажувал време само во сончевите денови, и тоа многу неточно, туку и поради тоа што не можел да се носи со себе на пат. А часовник на пат е неопходно потребен. Индиските питачки калугери, факирите, ја решиле оваа задача многу остромно и едноставно. Тие направиле часовник од обичен патнички бастун. Кога тргнувал на далечен пат во светиот град Бенарес, факирот со себе носел бастун од специјална изработка. Овој бастун не бил тркалест, какви што се нашите бастуни, туку осмоаголен. На врвот на секој раб имало дупка во која се забудувало мало стапче. За да се разбере колку е часот, факирот го кревал својот бастун, држејќи го за конопот, а сенката што ја фрлало стапчето на работ од вертикалниот бастун го покажувало времето. Должината на сенката во овој случај не требало да се мери секогаш, бидејќи на работ имало зарези што ги означувале часовите. Но зошто се потребни толку рабови? Би се рекло дека е доволен само еден. Работата е во тоа што сончевиот пат зависи од времето во годината. Затоа и сенката, која во се зависи од сонцето, не е еднаква лете и зиме. Лете, сонцето на небо е повисоко отколку зиме. Поради тоа и сенката лете е покуса отколку зиме. Ете зошто бастинот е направен со повеќе рабови. Секој раб е определен за исветно време во годината и не вреди за друго. Часовник со бројник, но без стрелки. Во времето на нашите стари познати Праксагора и Блеприс во Грција, веќе можело понекаде да се најдат часовници со многу посовршена изработка. Според преданието, новиот изум во Грција дошол од Азија, од градот Вавилон, што уште од давнини е проучен по своите научници. Во тоа време Вавилон бил еден од најголемите градови во светот. Улиците биле полни со живот. Одреди од војници што минувале во строј, продавачи на разни миризливи масла, сладки и украси, контиња со кадрава брада, со прстени и со бастун со позлатена рачка. А над целата оваа источничка трасканица високи повеќекатни згради. Така изгледал Вавилон пред 2500 години.
И не е ништо чудно што во овој богат и густо населен град процветала науката. Грците многу научиле од вавилонците, исто како што и нам во времето на Петар ни беа учители холанѓаните и швеѓаните. Вавилонците ги научиле грците да го делат времето на еднакви делови, на часови, а од грците ова делење по многу години го примиле и другите европски народи. Се раскажува и тоа дека вавилонците ги научиле грците да прават нови часовници, вистински часовници со бројници. На вистина треба да се каже на тие часовници им недостигал еден дел – стрелките. Римските броеви ги покажуваат часовите, а сенката што ја фрла плочката ги заменува стрелките. Според тоа, како сонцето го поминува својот пат по небото, сенката на плочката се врти како стрелка на часовник и покажува линии. Тоа е сончев часовник, сличен на оние со кои се служеле уште старите вавилонци. Минувајќи покрај километражниот столб, патникот знаел, штом ќе фрли поглед врз прозорецот од својата кола, уште колку километри му останале и колку часови поминал на пат. Се разбира, сончевниот часовник бил подобар од гномонот и од факирскиот бастон. Тој го покажувал времето многу попрегледно и поточно. Па сепак и тој часовник далеку заостанувал зад нашиве денешни часовници. Тешко би биле задоволни со својот часовник кога би работел само на убаво време, а ноќе и кога е облачно да стои. Меѓутоа, сончевиот часовник бил токму таков. Или, како што велеле луѓето во старо време, тој бил дневен часовник. Многу одамна, веројатно во исто време со сончевиот часовник, бил пронајден ноќниот часовник. Ноќен часовник. Секако луѓето се досетиле дека времето може да се мери со вода. Ако самоварот се наполни со вода и се отвори славината, водата ќе истече. Да предположиме дека за тоа е потребен 1 час време. Ако ние повторно го наполниме самоварот со исто количество вода, таа пак ќе истече за истото време. Не за половина час, ниту за час и половина, туку точно за 1 час. Значи самоварот може да послужи како часовник. Затоа треба секогаш кога ќе се испразни повторно да се наполни со вода. Во Вавилон такви часовници постоеле уште пред 2500 години. Само се разбира, водата не ја турале во самовари тогаш и немало, туку во висок танок сад со отвор на дното. Специјални луѓе што се грижеле за часовниците го полнеле садот со вода при излезот на сонцето. Кога ќе истечела сета вода, тие му објавувале на целиот град со гласни извици и повторно го полнеле садот. Така правеле 6 пати на ден. Водниот часовник бил многу незгоден. Околу него имало многу работа, но затоа тој го покажувал времето и во лошо време, па дури и ноќе. Ете затоа во старо време го нарекле ноќен часовник за разлика од дневниот сончевиот часовник. Млечен часовник. Млечен часовник? Каква е сега тоа бесмислица? Постои млечно чоколадо и млечни заби, но што е тоа млечен часовник? За овој млечен часовник во една стара книга прочитав за часовничарската вештина. Во неа се вели дека во Стар Египет на еден остров на реката Нил постоел храм на богот Озарис. Среде храмот се наоѓале наредени во круг 360 големи садови со отвор на дното. До секој сад стоел специјален свештеник, значи 360 свештеници. Секојдневно еден од свештениците го полнел својот сад со млеко. Млекото ќе истечело за 24 часа. Тогаш друг свештеник го полнел следниот сад и така натаму цела година. Се разбира, нам ни е несватливо зошто на египјаните им биле потребни толку млечни часовници и зошто египетските фараони не се сетиле во Озиросовиот храм да го намалат бројот на свештениците. Зашто да се издржуваат 360 луѓе што се занимавале само со прелевање од чупливо во празно не било ефтино.
Водата во водните часовници не ја заменувале само со млеко. Имало, а и денеска постојат песочни часовници. За да се навие часовникот, требало само да се сврти. Таквите часовници биле многу погодни за мерење на мали временски растојанија. 3, 5 или 10 минути. Во морнарицата овие часовници се употребувале до неодамна. Секој половина час дежурниот морнар ќе го свртал шишенцето над песочниот часовник. При приготвувањето на песокот за часовник во старо време се сметало за работа што барала особено знаење. Се зборувало дека најдобар песок се добивал од мермерна струготина што се варела во вино 9 пати, вадејќи ја секој пат пената. Потоа песокта се сушила на сонце. Часовник и микстура. Садот со отвор на дното во кој водата истечувала капка по капка бил најобичен и најпримитивен вид воден часовник. Но наскоро водните часовници се измениле и се подобриле. Пред се луѓето морале да се погрешат за тоа садот да се полни колку што се може поретко. И навистина наскоро тие се сетиле дека наместо мал часовник, што бил направен за мерење на мал број часови, може да се употреби голем часовник со резервоар од вода за 24 часа. Садот го разделиле со цртички на 24 дела. Сега самото ниво на водата покажувало колку е часот. Требало само да се погледа на која цртичка се наоѓала водата. Жив будилник. Од Вавилон и Египет, каде што водните часовници се појавиле во незапаметени времиња, тие дошле кај грците, а од грците кај римјаните. Првиот воден часовник бил поставен на градскиот плоштал во Рим веднаш до сончевиот часовник. Тоа било сторено така затоа да може сончевиот часовник да се проверува водниот. Водните часовници можеле да се расипат. Доволно било да се затне отворот низ кој се чувала водата. Меѓутоа, сончевите часовници, само ако имало сонце, го покажувале времето секогаш честно и совесно. Водните часовници можеле да се најдат и по приватни куќи, кај богатите луѓе. Специјални слуги турале вода во часовникот и ја проверувале неговата исправност. Но таквите срекници што имале свој часовник биле мошне ретки. Сите други граѓани се задоволувале како и порано, дење со сонцето, а ноќе со петелот. Кога ноќево сон ќе чуеле обтегнато кукурикање на петли на крајот од градот, луѓето изморени од дневната работа пак ќе заспиеле со радосна мисла дека ноќта е уште во тек. Зашто така обтегнато и ретко петлите пеат само длабоко во ноќта. Тоа биле, како што се вели, првите петли. Но еве петлите почнуваат да пеат се почесто и побрзо. Тоа се вторите петли. Бргу ќе се раздени. И пак ќе почне денот ист онаков како и вчера. Во текот на 1000 години луѓето навикнале на својот жив будилник. Дали и полноќните петли разбудуваат во нас некој чуден немир? Втора приказна. Не се знае кој го пронашол часовникот со тег. Изгледа прв таков часовник донесле од исток освојувачите на Палестина, крстоносците. Како и во времето на Харун ал-Рашид, арабјаните се уште биле поопитни и пообразовани од европејците. Во студените, исчадени од факли сали, на витешките дворци низ кои фучел ветер како на отворено поле, се појавиле раскошни турски килими, свилени платна, шарени чибуци, анџари од правокласен дамаски челик, а може би заедно со целиот овој азиски раскош бил донесен и часовникот со тегови. Затоа е познато дека уште пред 700 години султанот Саладин му подарил на својот пријател царот Фридрих II уметнички изработен часовник со тегови. Тој чинил 5000 дукати, сума огромна за тоа време. 50 години потоа, во една европска престолнина се појавил првиот часовник на кула. Кралот Едвард I наредил на Вестминистерската кула во Лондон над зградата на парламентот да се постави голем часовник.
Тоа е една висока четириаголна кула со остра купола што се издигала над сите околни згради како џин над џуџиња. 360 скали воделе кон врвот во големиот Томи. Така англичаните го нарекле својот прв часовник. 4 века големиот Томи постојано и неуморно го отчуквал времето. Во магловитите лондонски денови старата кула како светилник пред магливо море на сите страни ги иметувала своите глуви возбудливи сигнали. Времето минува. Брзајте, брзајте, брзајте. И слушајќи го овој темен глас, членовите на парламентот што заседавале долу, облечени во мантии и перики, можеби ги оставале настрана своите гускини перја и за момент заборавиле на своите закони, даноци и царини. Подоцна, местото на големиот Томи го зазел друг часовник, големиот Бен. Но за него ќе раскажуваме малку подоцна. Напрагу по Лондон и во другите градови на Европа се појавиле големи часовници на кули. Францускиот крал Карло Пети го повикал од Германија мајсторот Хенрик де Вик, на кого му доверил изработување часовник на кула на кралскиот дворец во Париз. 8 години работел германскиот мајстор на тој часовник. А затоа што подоцна го одржувал часовникот, тој примал плата од 60 суа дневно и стан во истата кула на која се наоѓал часовникот. По неколку години еден друг мајстор, овој пат Францус, Жан Жуванс, изработил часовник за еден од кралските дворци. На него имало ваков надпис: Карло Пети, крал на Франција, ме постави со помошта на Жан Жуванс во 1380 година. Жан Жуванс и Хенри де Вик му припаѓаат на малиот број часовничари чии имиња ни се познати. Часовник и бунар. На многумина од нас во раното детство ни се чинело дека часовникот е жив. Кога ќе се наслушне изгледа како да чука во него мало срце. А кога ќе се отвори капакот, очите ти заигруваат поради тоа забрзано движење и светкање на многобројни колца и тркалца. Вистинска фабрика. И сета таа забрзана работа служи само за тоа да движи двајца мали неработници. Малата и големата стрелка, кои на прв поглед како и да не мислат да се движат. Секоја фабрика има свој двигател, парна машина, дизел или нешто слично на тоа, што ги движи сите машини. Таков двигател мора да има и часовникот, зашто всушност тој сепак не е жив. Во нашите часовници двигател е пружината. Кај старите часовници двигател бил тегот. И денеска има уште многу такви часовници. Дали сте виделе некогаш бунар со чекрк? Чекркот е ваљак на кој има навиткано јаже. За едниот крај од јажето е врзан чекркот, а за другиот крај кофа. Вртејќи го чекркот со рачка, ја кревате кофата со вода. Но ако ја испуштите кофата, која туку-што сте ја извлекле со мака, таа ќе падне долу, одмотувајќи го при тоа јажето и вратејќи го чекркот и рачката со страотна брзина. Подобро е во тој момент да застанете малку подалеку, инаку рачката ќе ве чукне по рацете без никаков обзир. Можеби бунарот со чекрак му послужил како образец на пронајдувачот на часовникот со тег. Кофата не подсетува на тег, а рачката што се врти на стрелка. Но кај бунарот испуштената кофа лета надолу со огромна брзина што се зголемува, а рачката се врти толку брзо што е невозможно ни да се избројат незините обрати. Кај часовникот, меѓутоа, стрелките мораат да се вртат полека. Дури и секундата секолка не се врти многу брзо, а ние треба да ги мериме не секундите, туку часовите. Освен тоа, стрелката мора рамномерно да се помрднува, а не како рачката на чекркот која се побраку и побрагу се врти. Во тоа токму е и сета тешкотија. Требало да се измисли таква направа што би го спречувало одвиткувањето на јажето и паѓањето на тегот, а освен тоа би создала услови да се врти ваљакот рамномерно. Таква направа, регулатор, што го овозможува правилното движење на часовникот, постои кај сите часовници. Дури и кај часовниците со пружина е неопходен регулатор.
Ако обтегнатата и свиткана пружина ја отпуштиме, таа веднаш ќе се одвие и часовникот веднаш ќе запре. Одвивањето на пружината исто така мора да биде бавно и рамномерно. 3 сестри, 3 стрелки. На светов се менува. Минувајќи од година во година, од век во век, предметите го менувале својот облик, станувале поголеми или помали, посложени или поедноставни. Секое предметче, секоја ситнурија има своја долга историја. Извадете го сега својот часовник и ставете го пред вас на маса. Што гледате? Бројник со 12 бројки, 3 стрелки, стакло и круничка за навивање. Изгледа дека сето тоа дошло заедно на светов, но тоа само така изгледа. Бројникот има една историја, стрелката друга, стаклото трета, круничката за навивање четврта. Земете ја, например, стрелката. Од 3 стрелки, 3 сестри, најстара е малата стрелка. Таа е стара многу векови. Големата стрелка е многу помлада. Таа се појави пред околу 1700 година. А на најмладата сестра е секундната стрелка. Таа се роди околу 60 години по големата стрелка. А стаклото на часовникот? На првите джебни часовници немало ни стакло. Тоа се појавило дури во почетокот на 17 век. Круничката за навивање на часовникот во почетокот служила само за да може часовникот да се зачува, бидејќи тој не се навивал со круничката, туку со клуч. Зошто часовникот така се менувал? Зошто, например, малата стрелка е постара од големата, а големата постара од секундната? Меѓутоа, некогаш во 14 и 15 век била доволна само една стрелка – малата. Тогаш немало потреба од точно мерење на времето. Во тоа време луѓето ретко патувале, бидејќи немало добри патишта и превозни средства. Градовите биле мирни и ненаселени, само понекогаш панагирот ќе го оживеал градскиот плоштад. Трговските патници ги обиколувале спаиските имоти и продавале ми руди и бои, лековити тревки што ги донесувале од Азија. Со месеци, па дури и со години ја влечеле стоката од далечните земји. Луѓето живееле без брзање, не проверувајќи го и не пресметувајќи го своето време. Првите джебни часовници биле само убави и скапи играчки. Но времето минувало и животот се менувал. Се развивала и растела трговијата. Се почесто и почесто оделе бродови во прекуморската стока. Парајќи пат за Индија, трговците морепловци стигнале до екваторот, ја препловиле Африка, ја откриле Америка и навлегле во прекрасното Мексико. Од откриените земји запловиле во Европа бродови, натоварени со сребро, злато, црн пипер, карамфили и кафе. Во Африка почнал ловот на црнци. 1000 црни робови биле одведени на плантажите во Америка. На бродоградилиштата посилно зачукале чеканите. Меѓу градовите биле отворени нови патишта и градовите го измениле својот изглед. Се зашарениле дуќанските излози. Покрај малите занаетчиски работилници никнале големи манифактурни работилници со десетина и стотина работници. И најпосле се раздвижиле валците на првите машини. Така се менувал животот низ векови, станувал се позабрзан, побучен и поработен. Луѓето се повеќе и повеќе навикнуле да го ценат своето време. Ако во 15 век била доволна само една стрелка, во 18 век со тоа никој веќе не се задоволувал. И ете се појавила големата стрелка, а потоа и секундата. Часовникот престанал да биде играчка во 20 век, каде што ниеден брод нема да исплови без точен хронометар. Ниеден воз нема да тргне без возен ред. Ниедна фабрика не работи без точен временски распоред. Денеска часовникот е еден од најнеопходните предмети во нашата земја. Нашите најдобри работници се оние што умеат да го користат својот часовник. Тие научија да го пресметуваат времето не во минути, туку и на секунди. Ирнбешкото јајце и што излегло од него. Првиот джебен часовник бил наречен Нирнбешко јајце. Иако тој всушност немал облик на јајце, туку на тркалезна кутија.
Но наскоро часовниците почнале да добиваат најразновидни облици. Имало и звезди, и пеперуки, и книги, и срца, и лилии, и желаци, и крвцови, и мртовечки глави. Со еден збор имало се. Овие часовници биле многу често украсувани со миниатурни сликички со емаел и скапоцени камења. Такви убави играчки не било штета да се кријат в джеб, затоа луѓето ги носеле на врат, на гради, па дури и на меф. Некои контиња носеле по 2 часовника, златен и сребрен, за да видат сите колку се богати. Да се носи часовник во джеб станало невкусно. Часовникарите толку се извежбале во својот занает, што успевале да изработат и мощни мали часовници, што се носеле на обетките или како камен на прстенот. Данската кралица, што се омажила за англискиот крал Јаков I, имала прстен со часовник. Овој часовник не го отчукувал времето со звонче, туку со мало чеканче кое бавно удирало на прстот. Чудно, какви убави предмети излегле од грубото нирмершко јајце. Колку требало вештина за да се изработи еден таков прстен, зашто во тоа време се работело со рака. Денеска, кога часовниците се прават на машини, мајсторите треба само да ги склопат составните делови што ги изработила машината. Ним им стојат на располагање сите можни машини, па не е ни чудо што часовниците денеска се ефтини и секому му се достапни. Но да се направи малку подобар часовник во времето за кое зборуваме не било лесно, а часовникот чинел и мошне скапо. Не напразно кралевите им подарувале часовници на своите дворјани кога сакале да ги наградат. Во Франција, за време на револуцијата, многу лекари, аптекари и дворски чиновници гледале некако да се ослободат од овие кралски подароци, поради која можело да се изгуби главата. Джинови и џуџиња. Дали сте забележале дека предметите растат? Пред 200 години двокатна куќа била реткост, а денеска во Америка се градат куќи од 100 и повеќе катови. Првиот брод бил џуџе во споредба со сегашните прекоокеански джинови. Такви примери има многу. Но со часовникот е обратно. Првите механички часовници биле огромни часовници на кули, чии тегови биле тешки и по неколку стотини килограми. Изминале многу години, додека часовниците не се намалиле до големината на ѕидни часовници, часовници за намаса, џебни и рачни часовници. Се сеќавате дека во почетокот на нашава приказна за часовниците се зборуваше дека времето може да се мери на многу начини. Со бројот на прочитаните страници, со количеството на изгореното масло во ламбата и така натака. По тој повод имав неодамна разговор со едно момче. Може ли, запраша тоа, да се мери времето со удирање со врвот од чевелот по подот и со броење на ударите? Уште не стигнав да му одговорам кога мојот мал пријател и сам се сети дека неговиот изум не вреди ништо, зашто меѓу 2 удари нема да измене секогаш едно исто време, а и да не зборуваме за тоа колку е тоа мачна работа да се удира со ногата по подот. За мерење на времето, луѓето секогаш се служиле со еден ист временски период. Секако никој не би се служил со мерка што би била ту подолга, ту пократка. Одамна луѓето ги мачело прашањето кои појави секогаш траат исто време. Едни велеле од едното до другото излегување на сонцето секогаш минува исто време. Тоа е исправно. Затоа почнале да се прават часовници на кои само сонцето го покажувало времето. Но овие часовници биле незгодни. Тоа веќе и самите го видовте. Втората задача ја решиле на друг начин. Водата, велеле тие, секогаш истечува од садот за едно исто време. И тоа е точно, само треба да се внимава на тоа да не се затне отворот и уште многу работи треба за да може исправно да функционира водниот часовник. Па сепак, дури најдобриот воден часовник, оној што го изумил ктезибие, ги покажувал само часовите, а за минутите немало ни збор. Тој часовник и многу лесно се расипувал. Требало само едно цевче да се затне и готово. Часовникот со тек бил поедноставен и посигурен.
Но и овдека никој не можел да биде наполно сигурен дека тегот се спушта рамномерно. Не напразно, во старо време часовниците лажеле многу повеќе отколку денеска. Луѓето требало да ги направат ношне внимателно и добро да ги проверат спрема сонцето, па некако да одат. Сите овие часовници го мереле времето многу подобро отколку чевлите на она момче за кое што ви раскажував. Пред 350 години едно друго момче исто така посакало да го најде она што траело секогаш исто време. Тоа бил Галилео Галилеј. Оно ист човек што подоцна станал научник и кога за малку ќе го запалеле затоа што докажал оти земјата се врте околу сонцето. Се разбира, тој не можел да ја измисли природата на сончевиот систем и да го натера сонцето да се врти околу земјата. Но тој имал смелост во она темно време да го тврди она што денеска му е многу познато на секој ученик. И за тоа за малку ќе го осуделе без пролевање на крв, како што велеле тие, односно јавно да се запали во присуство на сите негови сограѓани. За Галилеј постои ваква приказна. Додека уште бил дете, еднаш влегол во црква за време на богослужба. Сето негово внимание го привлекло големо кандило што висело недалеку од него на еден долг синчир и прицврстено под куполата. Некој го доприл со рамото или со главата, па поради тоа кандилото се нишнало напред и назад. На Галилеј му се сторило дека нишањето на кандилото трае секогаш исто време. Нишањето полека се подзапирало, додека наполно не застанало, но и при помал замав нишањето било секогаш исто. Подоцна Галилеј го проверил своето мислење. Тој забележал дека сите нишала, тегови на конец, престануваат да се нишаат за едно време, ако им е должината на конецот иста. Колку конецот бил покус, толку нишањето побрзо престанувало. Можете и сами да направите неколку нишала од различна должина и да ги обесите на некаква напречна прачка. Ако ги нишате, ќе забележите дека покусите нишала се нишаат побрзо од подолгите и дека еднаквите нишала еднакво се нишаат. Може да се направи такво нишало, чие нишање налево или надесно ќе трае точно 1 секунда. За ова конецот мора да биде долг околу 1 метар. Кога Галилеј го забележал сето ова, му било јасно дека најпосле го нашол решението на старата загадка. Го нашол она што трае исто време. Тој почнал да размислува како нишалата да ги примени кај часовникот, така што да го регулира движењето на часовникот. Тој не успел да направи тако часовник. Тоа го сторил еден друг научник, холанѓанецот Христијан Хајгенс. Зашто зборува нишалото? Се сеќавам во раното детство, кога уште не свеќав зошто постојат часовниците, нишалото на нашиот часовник ми прилегаше на некој строг човек што постојано држи поучни лекции. Например, не смееш палец да цицаш. Подоцна, кога научив според положбата на стрелката да разберам колку е часот, јас се уште не бев ослободен од некој страв што ми го натера часовникот. Сложениот живот на разните тркалца за мене беше тајна за која мислев дека никогаш нема да ја сватам. Меѓутоа, механизмот на часовникот и не е баш толку комплициран. На оваа страница е насликан зиден часовник со нишало. Вие можете лесно да видите на сликата тек и барабан на кој е навиткан конец. Заедно со барабанот се врти и запченикот. Ова прво колце го врти мал преносник, а преку него и друго колце што лежи на истата оска. Ова второво колце се вика часовниково колце, затоа што е за него прицврстена едната стрелка. Часовниковото колце го движи друг преносник, а преку него колцето двигател. Досега е се направено како кај сите часовници до Галилеј и Хајгенс. Разликата е во тоа што овдека нема вртешки и балансири, туку наместо нив друг уред што го кочи движењето на колцето. Двигател и не дозволува да падне тегот премногу брзо. На врвот над колцето двигател се наоѓа свиткана плочка што потсетува на котва. Таа се вика анкер. Анкерот постојано го ниша заедно со нишалото ако е закачено на механизмот.
Да предположиме сега дека левата кука е анкерот и се закачала меѓу запците од колцето двигател. Тоа за момент ќе застане. Но сега доаѓа на ред тегот што го принудува колцето двигател да ја оттурне од себе куката што му пречи. Куката се крева и попушта еден забец од колцето. Од таа промена сила, нишалото се занишува налево, паѓа десната кука од анкерот која одново го запира колцето двигател. Така постојано се повторува. Нишалото се ниша лево и десно, дозволувајќи при секое нишање да се помрдне колцето само за еден забец. А ние веќе знаеме дека секое нишање на нишалото трае едно исто време. Според тоа, јасно е дека нишалото го принудува механизмот на рамномерна и правилна работа. А наедно со тоа и стрелката се движи правилно, секогаш со еднакви помрднувања. Кај денешниве часовници постои уште и минутна и секундна стрелка. Поради тоа требаше да се додадат уште неколку тркалца, но во тоа сега нема да навлегуваме. Инженерите од минатите векови. Откако е пронајдено нишалото, најпосле часовникот стана прецизен. Со време часовниците стануваат се подобри и се поевтини и попристапни за народот. Тоа се случува секогаш. Кога е пронајдено радиото и за него знаеле само еден мал број луѓе и тоа само покажување. Но колку научниците настојувале да го усовршат, толку тоа станувало се подобро и се попристапно. И денеска веќе никој не се чуди кога ќе види на целските колиби цела шума од антени. Навистина со часовникот одеше побавно отколку со радиото. Изминаа 200 години откако Хенрик де Вик го направи својот прв часовник, а во Париз се уште имаше повеќе водни и песочни часовници отколку механички. Еснафот на париските часовничари, што беше основан, се состоеше од вкупно 7 луѓе. По 200 години еснафот имаше веќе 180 луѓе, а со часовници можеа да се пофолат и пајтонџиите. Кога би можеле да се пренесеме во 18 век и да дзирнеме во некој часовничарски дуќан, ќе видиме голема соба со долги маси покрај зид. На овие маси работат неколку луѓе со скутници. Тоа се помошниците. Седејќи на кожни столови без подпирки, на кои работеле многу поколенија на помошници, тие и сега ја работат својата пипава работа. На масата има многу разни турпии, мали чекани, но ни една машина. Овдека не можеме да најдеме ни еден уред, се работи со раце. И колку вешто се работи! Еве го, например, бронзениот часовник, како зграда со лесен свод што го носат четворица брадести джинови. Шари од фин ковачки труд ги украсуваат зидовите. Многу фигури што представуваат лавови, крилати чудовишта, фантастични животни, наредени се околу сводот и во подножјето на часовникот. Добриот часовничар морал добро да ја познава механиката. Технички училишта во тоа време немало. Знаењето се пренесувало од татко на син, од мајстор на помошник. Не е ни чудо што многу талентирани пронајдувачи претходно биле часовничари. Пронајдувачот на водната машинска предилница, Аркриерт, бил часовничар. Него го нарекле нотингенски часовничар. Хер Гривс, што ја конструирал машината Джени за предење танок конец, бил часовничар. Најпосле и пронајдувачот на бродот Фултон бил исто така мајстор во часовничарскиот занает. Овие инженери не студирале на технички факултети, туку во часовничарски работилници. Па сепак сите машини што ги конструирале работан до ден денеска. Се разбира во посовршен и изменет облик. Но тоа не е се. Рацете на часовничарите што навикнале на работа се ситни. Одвај забележливи предмечтина, направиле големо дело. Од часовник или дури од воденица биле создадени сите овие неверојатни машини кои денеска не окружуваат. Луѓе автомати. Има многу приказни за вештачки механички луѓе што послушно работат на секоја работа. Треба само да се потисне на едно копче. Една таква приказна зборува, например, за пронајдувачот на вештачките луѓе, во чија куќа немало ни еден жив слуга.
Се што се произведувало, го произведувале тивко, уредни и подвижни кукли. Сметајќи дека на куклите не им се потребни глави, пронајдувачот ги правел без глави. На машините воопшто не им бил потребен човечки облик. Кога би имале можност да се најдете во предилница, секако би ги забележале машините што работат побрко и подобро од кукуилјадници предачки. И се разбира, би била безсмислица наместо една таква мала и економична машина да се направат илјади вештачки жени со фурки на рацете. Аркрайт, Хагривс и други пронајдувачи на првите машини тоа добро го сватиле. Меѓу часовничарите имало и такви што се обидувале да направат вештачки човек. И навистина некои успеале да направат повеќе такви подвижни кукли, кои се разбира биле бескорисни, но мощно остромни направени играчки. Францускиот механичар Вокансон направил, например, 3 играчки – флейтист, барабанџија и пајка, кои изгледале како живи. Флейтистот свирил на флейта 12 песнички. При тоа сам дувал во флейтата и брзо ги движел прстите. Барабанџијата ги тропал трилерите и маршовите, а пајката изведувала се што умее да изведе една пајка. Пливала, квакала, мафтала со крилата, колвала зрла и пиела вода. Флейтистот, барабанџијата и пајката проживеале цел век полн со преживеалци. Неколку десетини години тие патувале од владетел до владетел, од панаѓур на панаѓур, каде што биле покажуване за пари. Но еднаш, кога стигнале во Нирнберг и тргнале во гостилницата, одеднаш биле затворени поради долговите на својот стопан. Била објавена јавна продажба на нашите патници и ги продале на барабан. Ги купил некој старец чудак што правил збирка на сте што му дошло до рака. Во сенката на неговата бавча имало купови разни реткости. Ете, во таа сенка стигнале и флейтистот, барабанџијата и пајката. Полни 25 години тие преживеале таму неподвижни, што инаку не било за нив својство, заедно со дравените кинески идоли и папагалски страшила. Бавчата била влажна и покривот на сеникот прокиснувал. Пружините и запчениците во внатрешноста на нашите патници раѓосувале. Така тие ќе завршеле таму, но се случило поинаку. Предметите го надживеале својот стопан. Така старецот собирач морал да се раздели од своите предмети, а неговите наследници бргу распродале се што собирал тој десетини години. Флейтистот, барабанџијата и пајката одново се нашле на слобода. Но сега се покажале дека флейтистот не можел ни палецот да го мрдне, дека барабанџијата е парализиран и дека пајката се одучила од квакање и од мафтање со крилјата. Требало да бидат испратени на лекување кај некој вешт мајстор. Со своите автомати особено се прославиле таткото и синот Дрозе. Една од нивните играчки представувала мало дете што седело на столче до една мала маса и пишувало. Од време на време тоа го брцнувало перото во мастилницата и потоа го истресувало излишното мастило. Со убав ракопис тоа пишувало цели реченици со вистински букви, разделувајќи ги притоа зборовите на слогови кога ќе минувале од крајот на една линија на почетокот од другата. Работејќи тоа погледнувало и во книгата пред себе, од која ја препишувало својата задача. Втора играчка представувала едно мало куче што чувала кошничка со јаболка. Кога некој ќе земел јаболко, кучето ќе почнало да лае толку силно и вистински што и вистинските кучиња почнале да му одговараат со лаење. Но најсјајната творба на Дрозовци бил марионетскиот театар што играл цела представа. Сцената прикажувала алпска ливада обкружена со високи планини. На ливадата пасало големо стаде кое го чувало еден овчарски пес. Во подножието на планината имало една селска колиба, а отаде пат на другата страна од сцената, воденица покрај поток. Пиесата почнувала така што од вратата на селскиот двор излегувал селанец јавајќи на магаре. Тој одел на воденица. Кога ќе се приближал кон стадото, кучето почнувало да лае, а од малата пештера во близината излегувал овчарот да види што станува. Пред враќањето во пештерата тој вадел кавал и свирил некоја убава песна која одекнувала наоколу.
Меѓутоа, селанецот, откако изминал преку мостот на потокот, влегувал во веденчарскиот двор. Оттаму се враќал пешки, водејќи го за оглавникот своето магаре, натоварено со 2 вреки брашно. Наскоро тој стигнувал до својата колиба. Овчарот се враќал во својата пештера и сцената добива изглед како што имала пред представата. Треба уште да се додаде дека над оваа мала сцена било направено небо по кое полека се дигало сонцето. Кога часовникот покажувало пладне, сонцето било над главите, а потоа почнувало да се спушта. Интересно е што еден од дрозовците конструирал многу интересна парна машина со дрвен котел. Па сепак тие играчки, исто како и часовникот, направија големо дело. Тие ја потикнуваа фантазијата на пронајдувачот. Многу подробности измислени за играчките се појавија подоцна кај вистинските машини. Чуда на Страсбуршката катедрала. За да знаеме колку е часот, се служиме со механичка сметанка, а деновите уште и до ден денеска ги броиме речиси како Робинзон Крусо, кој секој ден правил по еден зарез на својот бастон. Зошто не би можел да се направи и механички календар, сличи на оној календар што го измислил Волосков. Замислата Канцу. Замислите календар што би се навигал еднаш годишно или уште подобро што би се навивал еднаш на 10 години. За расеаните луѓе таков календар би бил драгоцен пронајдок. Зашто за некој занесенко не е ништо наместо еден лист да скине 2 или обратно. Да не скине од календарот ни еден лист во текот на целата недела. А колку непријатности поради тоа. На 5 во месецот расеаниот човек заборава на закажаната седница само затоа што на ливчето од календарот е напишано црно на бело. Март 8. Вторник. А на денот за одмор тој оди на работа, затоа што неверниот календар уште не се простил со вчерашниот ден. Во она време, кога во мода биле разни механички пронајдоци, се појавиле многу механички календари. Најнеобичниот меѓу нив се наоѓал во градот Страсбург. Во градот постои стара катедрала. Ја градел многу векови и никогаш не ја довршиле. Од 2 кули кои по планот на архитектот морале да се издигаат на широката и масивна зграда, само едната стрчи в небо со својот остар врв. Во самата зграда, под висок шарен прозорец, се притаила друга мала катедрала со иста таква шилеста кула. Тоа е прочуениот часовник на Страсбуршката катедрала. На кулата имало 3 бројници. Долу календар, голем круг што се вртел полека, поделен на 365 делови, на денови. Отстрана фигури на богот на сонцето Аполон и божицата на месечината Дијана. Стрелата во Аполоновата рака ги покажува деновите. Секоја година на 31 декември на полноќ сите денови во неделата заземаат нови места. Празниците кои секоја година го менувале датумот како Великден, исто така заземаат свој распоред. Ако годината е престапна, се додава уште 366-тиот ден, 29 февруари. Еве каков чудесен механички календар успеал да направи часовничарот Швалик, творец на Страсбуршкиот часовник. Средниот бројник е најобичниот часовник, а горниот е планетариум. Ако сакате да знаете каде сега се наоѓа некоја планета на небесниот свод, доволно е да погледнете во планетариумот. На кругот се наоѓаат 12 созвездија на зодијак. Така се викаат созвездијата меѓу кои на небото се вртат планетите. 7 подвижни стрелки ја покажуваат положбата на 7 планети. Денеска се прават уште посовршени планетариуми. Планетариум на нашето време. Тоа е цела зграда со многу наблюдувачи. На внатрешната површина од огромната купола светат звезди. Меѓу звездите пливаат планети, излегуваат и заоѓаат сонцето и месечината. Среде во планетариумот се наоѓа голем проекцијски апарат што фрла на куполата како на киноплатно светли кругчиња како звезди и планети.
Кога седиш во планетариумот, не сакајќи забораваш на тоа дека над тебе се наоѓа не сјајно звездено небо, туку свод од армиран бетон и дека на улица не е ноќ, туку ведар сончев ден или дождливо утро. Но да се вратиме на Страсбуршката катедрала. За патниците што ја посетуваат оваа катедрала, поинтересно е на календарот и планетариумот, туку мноштвото механички фигури што со своето движење ја оживуваат сложената конструкција на часовникот. На горниот дел од кулата се наоѓаат една на друга миниатурни галерии. Секои 15 минути под долната галерија минува мала човечка фигура. Првиот четврт час тоа е дете. По 15 минути на негово место се појавува момче. Изменуваат уште 15 минути и него го заменува човек од средна возраст. И на крајот, кога големата стрелка се приближува кон бројот 12, на галеријата се појавува подгрбавен старец. А зад неговите плеки смрт со коса во рацете. Така на очиглед на наблюдувачот само во текот на 1 час изминува целиот човечки живот. Секоја од овие фигури, кога ќе излезе на средината од галеријата, ѕвони во ѕвончето и ги отчукува четвртите од часот. Точно напладне на горната галерија минува свечена поврка од 12 мали фигури во калугерски мантии. А во тој ист момент на малата соседна кула почнува веселото и ни малку свечено кукурику. На малото петле на свој начин го поздравува пладнето. Биг Бен. Тоа не е име на црнички главатар, ниту на некое тропско растение. Биг Бен е големиот Бен, најголемиот часовник во Лондон, а може би и во целиот свет. Тој се наоѓа на Вестминистерската кула, на она место каде што некогаш живеел неговиот предок, големиот Томи. Големиот Бен има 4 бројници, по еден од секоја страна на четириаголната кула. Пречникот на секој бројник има 8 метри. Ако ви се чини дека е тоа малку, обидете се да ја измерите височината на својата соба. Уверен сум дека пречникот на бројаникот на големиот Бен е многу поголем. Големата стрелка е долга 3,5 метри. Човек покрај неа изгледа како мравка покрај кибрид. Секоја бројка е 3/4 од метар. Нишалото е потешко од тројца возрастни луѓе. 200 килограми. Големата стрелка се помрднува во скокови од 15 сантиметри. Ете, таков е гигантот Биг Бен.